Се подготвуваат нови кожи и се изработуваат страшни маски за новото издание на Малешевскиот карневал „Ратевски бамбурци“. Младите момчиња кои се кријат за страшните маски добро го испекле занаетот на изработка на маски од кожа, аманет оставен од нивните предци. Кожата треба да престои најмалку 10 дена, па некаде и до 2 недели, 10 до 15 дена ги оставаме да стојат у сол, солта да го исцеди сето тоа дебелото од кожата, ципата ние што велиме, и потоа ја закачуваме на плевна и доколку имаме материјали, на пример, како што гледате од овие кожи, да кажеме, ние ќе бидеме готови за 4 дена. Бамбурците се момчиња облечени во кожи, накитени со ѕвонци и со поцрнети раце, и сите го играат танцот за бркање на злото од малешевијата. Доколку означите на некој човек да биде нацрнет од ратевскиот бамбурец, со тоа бамбурецот му посакува да има здрава година, здраво тело. Ратево е подготвено за уште едно издание на Малешевскиот карневал, кој од локален обичај стар од дамнина, веќе 9 години се одржува со предзнакот меѓународен и е дел од семејството на европски карневали. Ние се уште одамна правиме како деца. Е, после почна тоа црнењето тука и тука се збира, свет се збира многу. За ратевци оваа традиција е дел од нивниот идентитет, па старите ратевци им помагаат на младите. Сите овие години, 8 години, не финансираше општина Берово, но оваа година не финансира, значи оставени сме сами да се снаоѓаме со спонзори, но карневалот ние пак ќе го одржиме со помош на нашите спонзори. Играта на бамбурците започнува рано наутро на 20 јануари, денот посветен на Свети Јован Крстител. Оваа година се очекува над 200 маски од Македонија и соседните земји, заедно со бамбурците, да го избркаат злото од малешевијата.